Кога ќе се рече професор доктор Ванчо Чифлиганец, веднаш се мисли на личност чија судбина е да прави успех, воден од својот немирен, неимарски дух. Чифлиганец во 2002 година ја основа компанијата Адора Инженеринг. Под слоганот „Само делата се вистина“ се прослави како една од најбрзо растечките и најуспешните компании во Македонија. Околу 13.000 граѓани ја дадоа довербата на Адора Инженеринг. Потврда за успесите се освоените седум меѓународни награди и над 40 национални награди. Последниве години, како акционер, влегува во неколку домашни компании и во финансискиот сектор, со што станува најголем акционер во една од најголемите и најсигурните банки во земјава, Комерцијална банка. Оние кои добро го познаваат, ќе речат дека Ванчо Чифлиганец е личност која сѐ што ќе фати, ќе позлати. Во регионот остави неизбришливи траги преку 11-годишното раководење со рудникот за бакар Бучим, кој под негова директорска визија доживува вистинска ренесанса. Чифлиганец беше познат и по своите правдолюбиви говори во политиката, како пратеник во два мандати. Тој е голем филантроп, донатор, човеколюбец, финансиер во спортот, во културата, за што досега има издвоено над 5 милиони евра. Чифлиганец е горд родител на своите наследници, ќерките Евангелина и Драгана и синот Душко, кои посветено и успешно чекорат по патот што тој го отвори. Поради силниот придонес кон успешниот развој на нашата држава, новинарите од регионалниот актив на професор доктор Ванчо Чифлиганец му го доделуваат признанието за личност која со своето дело даде посебно значење за угледот на регионот на национално ниво.